Екс-новинарот Бранко Тричковски во последниот пост на Фейсбук и Твитер ја згрози јавноста со говор на омраза и закани. Тричковски во последната објава се надмина себе си, вршејќи сериозна алузија на убиство со сечење на глави. Тој на својот Фейсбук профил објави: Кога ја сечев јапонската цреша во дворот на Моника Белучи, имав чувство како да му ја сечам главата на Владе Милчин. Имаат слична крошна, тврди се и бесплодни. Но откако се разбранува јавноста, Тричковски објави и нов пост, кој оди уште посликовито во алузијата на убиство со моторна пила. Тој на крајот на постот напиша: Еве инспирација за денеска. Недела е, не смеам да ги оставам без причина да се згрозени. Ако со моторна пила го пресечете Милчин на пола, што ќе добиете? Две јапонски цреши по наредба на Заев. На местото каде деновиве се пресекува јапонските цреши, разговаравме и со режисерот Владимир Милчин. Мислам дека Македонија е, за жал, веќе неколку години контаминирана со пизма, која прашање е колку е спонтана, колку е нарачана. Меѓутоа, отровот е посеан. Недалеко од овде, 2015-та, бев нападнат физички зад арапска куќа од човек повисок од мене, но 30 сантими, со црна маска на лицето. Изговори пред да замавне да ме удри, чув Соросово куче. Не знам каде ќе биде крајот на ова. Кога тоа индивидуално ќе се претвори во групно, а потоа ќе се претвори во масовно насилство со секој што изразува критички ставови во однос на она што го прави сегашната власт. Очекувате ли институциите? Верувате ли во институциите дека ќе направат? Не, одма да ви кажам, не верувам во институциите, затоа што гледам што прават институциите. Ваквиот наплив на говор на омраза по медиумите последно време зема се поголем замав, откако недостасуваат сериозни и конкретни дејства на основното јавно обвинителство. Оттаму побаравме став во кој се вели: Јавното обвинителство ги следи сите објави доколку се утврдат елементи на сторено кривично дело согласно законските надлежности ќе постапува. Загрижувачки е тоа што јавното обвинителство многу бавно реагира кога станува збор за говор на омраза, односно тимот на обвинителството е ефикасен само кога стануваше збор за говор на омраза од Тони Михајловски и Миленко Неделковски, а нема ништо конкретно за кривичната пријава поднесена од Канал 5 телевизија за серијалот Говор на омраза од лицето Саше Ивановски.